тоа што ме прашавте, да, точно е, во тој криминален блок има и опозициони наводно партии. И она веќе таа малце ми е Монти Пајтон, веќе не знам што да зборувам. Па не, ја гледам по тендерите кои ги добива, знаете. На Енвер Хоџа партијата, тоа веќе не е за коментирање, тоа е веќе една патолошка состојба која ќе се лекува во општеството долго, се додека За која партија зборите? За Левица? Да, Левица на Енвер Хоџа, да. Добро. И сега тука имаме два тројански коња кои многу се стратешки добро поставени, од една страна да спречат разочараните од СДСМ да дадат поддршка на вистинска опозиција, за да ги бајпасира, да ги собере, како да кажам, квази или маскирано СДСМ на тоа ЗНАМ на Димитриевски. Од друга страна имаме национал-социјалистичка или една партија наводно на работниците, со истото име како Адолф Хитлер, нели? Национал-социјалистичка работничка партија на Германија. Тоа е името на партијата на Хитлер, тоа е Левица денеска во Македонија, со Л, нели? И они тој национал-социјализам точно го детектирале да одземаат екстремни антивладино расположено гласачко тело, антиестаблиш тело, од кое се плаши гласачко тело естаблишментот, се плашат мафијашите, се плашат олигарсите и преку Левица, продолжена рака, одлично ги контролираат тие гласови и ги киднапираат и ги водат со џојстик како на игрица, како на видеоигра. Оние кои се најмногу против мафијата, тие токму нив ги раководи мафијата преку такви фигури како Енвер Хоџа.